Во Штип и регионот функционира првото авиотакси. Веќе достапната услуга за сите заинтересирани ја изведуваат професионални пилоти, од кои, како на пример Ради Елиевски со над 12.000 часови летање. Огромното искуство тој го дели со неговите синови, исто така одлични пилоти, но на услуга се става на бизнис секторот, туризмот, но и на љубопитните. Има ли можност оваа бизнис услуга доволно да се развие и кај нас? Кај нас постои можност и има потреба од такво нешто, претежно за оние дестинации кои што не се толку достапни со возило. На пример? А, на пример, да речеме сега Атина е атрактивна, Подгорица, поранешен Титоград, бидејќи патувањето до Белград сега е скратено, можеби за 2 сати со 3 се оде до Белград, додека Атина ни е 700 километри, со авион е многу пократко, за Подгорица исто мора да се мине низ повеќе држави. Тоа е едноставно, или бугарското приморје. Иако причини и случаи за интерес има, сепак колку чини час летање и колку тоа е исплатливо за сите што сакаат приватни летови? Морам да ви кажам дека тие што сакаат да патуваат со авион не размислуваат у тај домен колку кошта тоа. На некои луѓе и значи времето, на некои луѓе и значи удобноста, сакаат да експериментираат и тоа е. А, нормално дека е скапо, али ако е авионот наменет за тоа, испаѓа некош и поевтино отколку со кола. И покрај директно избегнатиот одговор за цената на летање, на пример, низ Македонија, сепак дознаваме дека тоа е исплатливо, зашто се повеќе интерес има за оние кои заминуваат во Охрид или Солун на ручек, а оттаму кафето го порачуваат во Штип.